Хаосот во учебникарството никако да сопре. Негативните примери кои минатите години се провлекуваа по учебниците и беа под остра критика на научната јавност, не останаа во минатото. Во учебниците постојано се редат грешки. Елка Даскалова, која повеќе од 20 години е во образованието како наставник и директор, го посочува последниот пример каде во учебникот по македонски јазик за четврто одделение се препорачува за темата и Линденско востание повеќе да се побара по предметот општество, иако во истиот за четврто одделение нема ниту збор на оваа тема. Имаме текст по македонски јазик на Мечкин камен и вели од вашите знаења по општество за Илинденското востание, воопшто по општество во четврто одделение деветолетка не се учи за Илинденското востание. Значи, оно што го изготвувал учебникот по македонски јазик, воопшто не го дзирнал или не ја дзирнал, не ја видел програмата. Значи, кога дзирнал, барем да ја дзирнал, зборувам. Значи, треба добро да се види, да се разгледа програмата по општество. Даскалова разочарано раскажува дека Македонија е без стратегија во учебникарството. Сите учебници се на брзина срочени и тоа постојано раѓа проблеми. Не се внимава на интерпункциските знаци, постојано се прават пропусти при печатењето, па децата добиваат искривена слика за македонскиот правопис и јазик. Во читанка по македонски јазик имаме мрзливиот поштар, што треба да е нормално мрзеливиот поштар. Ќе речеме дека е тоа нели техничка грешка настанала при куцање, меѓутоа тоа се повторува. Кој ќе им каже на учениците кога ќе читаат самостојно книга? И проблемите не завршуваат само во делот на учебниците. Долги години, вели Даскалова, се апелира до Министерството за образование, Бирото за развој, Синдикатот, дека одделенијата се пренатрупани со ученици, но проблемот никако да се реши. Законот предвидува во едно одделение да има од 24 до 35 деца, но во Македонија секогаш се зема горната граница. Па така залудни се обуките на наставниците за нови начини на предавање на знаење, кога истите се наменети за класови со 16 дечиња. Во македонските училишта одделенијата се со двојно повеќе ученици. Квалитетна настава нема со толкав голем број ученици. Од секаде каде што доаѓаат тие проекти, што тука не ги презентираат, имаат по 16 деца. Даскалова вели дека наместо да се носат закони кои ќе може да ги применуваме, надлежните само ги препишуваат од земји каде условите се неспоредливи со македонските. На образовните програми работат луѓе кои неретко се без ден практично искуство. Може би ги прават луѓе повеќе теоретичари, а не практичари. Не се симнале во практиката да видат што можат учениците, колку можат учениците, што можат наставниците. Во ваква ситуација на спона меѓу условите во училиштата и наредбите на институциите, меѓу донесените закони и реалната ситуација, она што е најалармантно е што децата, нашата иднина, се колатералната штета, заклучува Даскалова.